Речиси една година се спроведува зонското паркирање низ главните и споредните улици во централното градско подрачје. Од јавното претпријатие Градски паркинг велат дека располагаат со 478 паркинг места од отворен и затворен тип. Зонското паркирање се спроведува согласно одлуката која беше донесена од страна на Советот на општина Тетово. Ние како јавно претпријатие што управуваме со јавните паркиралишта во општина Тетово, сметаме дека по спроведувањето на овој проект, значи онаму каде што се спроведува овој проект, булеварите, значи, функционираат и сообраќајот се одвива слободно во две коловозни ленти. Исто така, значи, ние управуваме со вкупно 478 паркинг места. Дел од нив се од отворен тип, значи зонско паркирање, и другите се од затворен тип. Ние како јавно претпријатие, значи, спроведуваме она што е изгласано во Советот на општина Тетово. Значи, ние само тие акти што поминаа во Советот на општина Тетово, ние, значи, управниот одбор на јавното претпријатие само ги има потврдено и како такви истите се спроведуваат на терен. Нас ни останува само да го спроведуваме тоа што е изгласано во Советот на општина Тетово. А граѓаните и натаму незадоволни од регулирањето на сообраќајот и паркинзите во централното градско подрачје. Сметате ли дека со воведувањето на зонско паркирање во центарот на градот се намали метежот во сообраќајот? Апсолутно не. Не верувам. Тоа е само, не знам како да ви кажам, ова е само кражба, ништо друго. Нема ништо од тоа. Сметам, али овде ние нема ништа во редо, не е само тоа паркирање, ништа нема во редо овде. Паркирање нема, парк плац, нема ништа нема овде, нема ред. Со паркирање е мало проблемот. Не знаеш кај, ја немам кола, за мене е лако. Може да се паркирам кај можам. Само за коливе мало проблем е. Зонското паркирање со наплата започна кон средината на декември минатата година. За станарите на улица Маршал Тито, која е во зона А, сѐ уште нема долготрајно решение. Тие и натаму не можат да користат месечна претплата за паркирање на своите возила пред зградите каде живеат, што не е случај за станарите во зона Б, чија месечна претплата за паркирање чини 250 денари.